Денес се одржа едукативна средба за правно зајакнување на граѓаните со ниски приходи во општина Босилово во рамките на проектот Мобилни тимови за правна поддршка на поединци и семејства со низок приход, финансиски поддржан од Европската Унија, кој се спроведува во период јануари 2018 до август 2019. Со проектот се настојува да се обезбеди директна правна поддршка на поединци и семејства со ниски примања, директно во заедниците во кои живеат. За таа цел, креираните мобилни тимови ги посетуваат градовите и околните села и директно ги советуваат и даваат правна поддршка на жителите во однос на нивните потреби. Здружението на невладини правници е невладина организација од Скопје и во соработка со невладина организација од Љубљана во моментот спроведува проект за нудење на правни совети на сиромашно население. Проектот се спроведува со формирање на мобилни тимови на регионот, на територијата на цела Република Македонија. За Струмица и за југоисточниот регион е формиран тим кој што се состои од двајца адвокати и двајца правници. Денеска ние се наоѓаме во општина Босилово, каде што во село Босилово даваме бесплатни правни совети на населението, претежно на сиромашното население и поединци кои што имаат ниски приходи. Населението најмногу има правни проблеми од областа на социјалната заштита. Луѓето не се информирани за своите права кои што ги имаат од Законот за социјална заштита, правото на социјална парична помош, на постојана парична помош, еднократната парична помош од општината и еднократната парична помош преку Министерството за труд и социјална политика. Најмногу проблеми имаат земјоделците, индивидуалните земјоделци, правото како да добијат пензија, земјоделска пензија, проблеми должничко-доверителски односи, работни спорови, а во последно време многу проблеми има и во оставинските предмети. Истовремено, ве покануваме на 13 ноември во 15 часот во село Робово, во основното училиште, каде што ќе се одржи едукативна сесија на определени правни теми. Ќе се обработуваат теми кои што се во интерес на населението, за да може истото правно да се описмени. Целта на отворениот ден во Босилово беше граѓаните да се запознаат со начинот на кој можат да ги остварат своите права. Воедно тимот изврши и презентација на работата и областите на кои делуваат од Здружението на млади правници во Македонија.